Заедно со мене во студиото, како втори гости во денешното издание на Путик, сте Мартин и Стефанов да не сте. Мартин и Стефан, не сам се видели цело лето. Не знам каде бивте, што правите. Най-вероятно бивте много запатени, но дата има сега към крајот на август. Да им ги сообщим, а не новите информации за чуване кај вас, на нашите гледачи, но ние бихте се ваши обожаватели. Здраво! Здраво, да. Најпрво хвала за поканата. Е да по-долг период бевме пак во повторно во Алфа телевизија и на наше задоволство правиме интервју на Висотеа. Да, и повторно со мене. Да, повторно, пошто ти не просмаш. Да, првото интервју ми беше со мене, да, но е, сега ќе ги информираме гледачите за оно што моментално се случува кај вас. Има повеќе работи, тука е новиот спот, тука што завршивте и што веќе го промовирате на радио станите ги пати. Одбери еден, не гледа одбери. Ја сакам бајдер, исто времено. И тука е исто така новиот албум, кој што ќе го промовирате на 20 септември, кога и вашиот роден ден, така? Да. Епа, вака, извини, Степане, значи имаме нов видеозапис, работен со Томата продукција за песната «Не достаеш ме веч», која е наменски правена за песна во Курчево, та Хрватска. Меѓутоа, ете го чудавме спотот, се решивме пред некој ден да го издадеме. Денес го промовираме и премиерно во Алфа телевизија. Така да тоа околу спотот и песната, во меѓувреме целото лето го работиме новиот албум, кој конечно го сработиме пред некој ден, чекаме да се иштампа, да се стреди како што треба и официјална промоција на 20 септември. Добро, на 20 септември сигурно ќе имате многу гости, ваши пријатели и соработници, кои што може да се запознаат и со песните и со оно што ќе се случува таму, но еве накратко, колку песни ќе има на албумот? На албумот има 12 песни. Се мислам дека ќе стане една бонус трака, тоа што треба да биде преработено од диско верзија, но и тоа е уште се мислива, па не знаеме дали е специјално кога ќе направи. Оглавно 12 песни ќе има, колку нови, мислам дека се 5 нови, 5-6 нови песни, не чуени, до сега сите ги вадихме као синглови. Има 5 нови не чуени, имаме еден дует, смекаме дека би требало да биде нозачка песна на албумот. Некоја балада, некој измеѓу ритм и тоа е тоа. Да. Добро, тоа се верувам дека подот знам од како по 20 септември има можност да го слушнеме, но потоа може да поставам дека за тие песни ќе мене ќе следат ќе се што ќе го промовирате. И сега, јас знам дека обично во летниот период многу ваши колеги со кои што зборуваме го користат за работа, може би малку време само за одмор. Работа за трансфер или а работа на да, музички план не беше. Да, не беше. Така, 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 мора да ги има, да биде присутни и публиката, широ Македонија, нели? Меѓутоа, акцент дадовме на албумот, сакавме да биде добро сработен, значи повеќе време одвоивме на него. Така да... Не стигна порака. Да, порака не стигна. Да. Не бих фан. Најверојатно ме гледате. Некој фен контролира, супер те призура. Да, така да... Повеќе внимание, како што кажа, посветивме на албумот, за да искочи стварно добро. Мислам дека и за сложно. Да, јас се слушам и јас не се сомневам дека ќе биде добро. И чекам баш да го видам тој момент и да видам како всушност ќе се одвива промоцијата на албумот. И сега уште еден момент што ми се така важно, што така да прашам, се тука фестивалите. Настапуваат и на фестивали, го спомена сега фестивалот во Хрватска. Песна на хрватски јазик, тоа значи дека ќе се промовирате, односно сте промовирате представата на албумот. Да, имаме, значи, веќе во завршна фаза на преговори сме по покана на фестивал во Бугаријата да настапиме како главни гости со 40 минутен настап, значи, тоа би правило около 8 песни, што не радоа многу, затоа што пак не сме се наметнале самите, едноставно не приметуваат и не се јавуваат за соработка. Во преговори сме за фестивал во Романија, мислам дека исто така нешто ревијален дел. И
Da, treba tako da vidimo što kako da finaliziram i tako. Da, što se ostavilo od toga problema za koncertita? Pa dobro, je... Normalno, ne znamo, nije izvedujuće što izdavamo samo pesmu. Do svega imamo napravljeno dva koncerta, големи во нашата кариера, тригодишна, официална, нели? Да искочи албумот, сакаме да направиме концерт, меѓутоа да се испромовира прво албумот, нели? И после ќе собереш девојки, другари, ќе правиме концерт. Да, вашите девојки и другари. Не, публика мислам. Не, мислам, ние имаме концерт двајца од публика. Не, сигурно нема, тоа го знаете добро од вашите представни концерти. И сега ќе се надоврзаме на публиката и на фановите ваши кои што дајат ли воопшто од поддршката која што ја добивате од нив. Добро. Колку сте задоволни од тоа? Имате, се има конкуренција кај нас на музичката сцена, има конкуренција. Па има конкуренција, имате... Убаво, има артисти што сварно вредат да се слушат, сварно вредат да се продават. Меѓутоа, мислам дека се ретки. Во Македонија може би слободно кажам дека има премногу голем број на пејачи, што убаво е тоа се убаво. Меѓутоа, треба да се направи една класификација што е добро, што е малку по-недобро. И тоа е да, што заслужува концерт, што не заслужува концерт. И така, да. Мислам дека сиде и сега некој што почнал на пее, тоа бевме и ние нели на почетокот, затоа си го давам право да го кажам. Се вметно во на селекција на пејачи каде што се со поголемо искуство. Така да треба да има некоја селекција, меѓутоа нас тој не ни смета, си го работиме тоа што си го работиме, не се замараме со останат. Да, овие три години навистина работите се бивеат по надвор на дине и доста прво тем покај вас. Да, среќа со чарата што ја изградија, да можеме повезнато. Прво не толкав, колку што вие си го направите, предпоставамо. А инаку, от тука сакам да кажам дека сте задоволни, предпоставамо од поддршката на македонските медиуми. Да, се разбира, Алфа телевизија да не имаше, ние имаше. Е, да, да. Не, па имаме поддршка од медиумите. Са некој знаат и да, ето, да му туа, меѓутоа, ќе си дое и тоа време која повторно ќе се работуваме, нели? Мислам дека во Македонија, на музички план фали во нашата музичко списание. Не траш списание, на стварно фали музичко списание, тоа беше еден не, што стварно е штета што го нема повеќе. А стварно беше културно и супер, можеше секој да се дојде на зала публика, не само за оние што сакаат да читаат траш така. Да, добро. Имаме други списания каде што може да се појавите, да се исполнувате и да информирате за оно што ви се случило. Наравно, се повеќе не биде. Е, тоа не знам, ќе видиме. Ако има такво нешто, просто не ќе викнам на гостување. Пред да го погледнаме спотот, само накратко мислам дека не сме многу приказна да за истиот.